Пете, во согласно со вообичаената пракса на овој фестивал филмски на Друштвото на филозофите на Македонија, веќе 9-ти, нели уште малку следната година ќе имаме и прв поголем јубилеј. Се договоривме да вечерва овој филм за телото и душата биде проследен, нели, со една дискусија и на почетокот најпрви е едно мало представување на филмот, односно едно посматрање на филмот од одредени, нели, од одредени перспективи, гледни точки, кои што јас би сакала, ете така, да ги актуализирам. Морам да кажам дека од повеќе гледни точки може да се посматра овој филм. Јас тие неколку за мене битни точки ги ставив и на хартија, ама одлучив сепак да не ви ги читам. Нешто ќе кажам усно и потоа би сакала и низ разговор да, нели, ги доискажам своите ставови или да ме потикнете на едни диалошки така размислување за филмот. Зошто, како што кажа, во склад со вообичаениот концепт на овој фестивал, исто така ми беше предложено да одберам еден филм од неколку, нели, една селекција потесна направив и на крај се одлучивме за овој филм и од повеќе причини, нели, заедно со организаторот. Но една од причините беше тоа што друштвото минатата година, пред две години всушност, организираше една научна конференција за душата. По тој повод од приложените дискусии, реферати, есеи и така натаму, објавен е и зборник за душата. Јас да кажам нешто вака и да го промовирам и тој проект на нашите активни друштва и филозофи и естетичари во него, така што мојот избор, нели, во договор со Ана и со председателот на друштвото падна врз овој необичен филм, значи вон од американските клишеа, стереотипи на акциони филмови и така натаму, со цел да се укаже на некои нешта кои се суштински за обстанокот на човекот, за облагородувањето на човекот, а што ги забораваме во таа малку грда и прагматична и помалку и агресивна стварност или лишена од некои финеси на духовното. Уште една причина зошто баш ваков еден филм кој го истакнува односот меѓу телото и душата и меѓу јавето и стварноста е тоа што во минатото, така подолго време да речам, како поет првенствено, му допуштив на подрачјето на ониричкото, на сонот, да биде дел од моите инспирации, нели? Така што напишав и цела една книга која потекнува од сонот, а се разбира е доработувана како со перото на писател, но сепак јадрото на тие куси фикции се соништата. Јас понесов еден примерок за да ви покажам, повеќето од вас веројатно знаат, сонот е живот, со два есеа предговори, едното од кои што едниот е писмо до Јунг, значи имаме еден јунгијански пристап, што веројатно ќе го почувствувате и натаму во излагањето, и книгата ќе ја подарам на друштвото, да, еве го Гајдов, е прв, ама Гајдов ќе добие специјален примерок, не е проблем. Е сега, значи, прашањето на сонот ме интересирало повеќе и јас нема да почнам веднаш со сцената од филмот, туку ќе укажам еве на нешто што, да кажеме, во литературата е интересно и на некој начин близко до оваа проблематика, што режисерката ја обработува и на неа работи неколку години и, како што видовте, до секоја подробност е внимателно промислена, од визуелна до јазична, до карактерна и до пораката, идејната порака, значи се е промислено за да го ситуира и да му даде функција на сонот во филмот.
Значи, ќе укажам на два примера, бегло само колку да ви кажам дека тој контекст може понатаму да се шири, да се анализира, дури може и да има некој таков интермедијален, да кажеме, интерпретативен пристап кон ова проблематика. Например, има еден роман во современата српска книжевност, тој писател кај нас не е многу познат, Горан Петрович, инаку стана и член на САНУ, и има еден роман кај код ситничарнице добре руке, така се вика, мислам. Значи, некоја продавница за дребули, како се вика, продавница за... Горан Петрович. Насловот е на кај, значи, кај продавницата на дребули добра рака. И таму главно дејството се одвива во сон, со тоа што мажот и жената се среќаваат во сонот и секој од нив го продолжува. При секоја следна ноќ, при секоја следно сонување, го продолжуваат дејството на сонот, како да се случува во стварноста и како да имаат непосреден контакт, а немаат. Така е, таков е амбиентот и таков е хронотопот на романот. Значи, во сонот, во еден простор на фантастика и без непосреден, директен контакт. Но тоа е роман кој што е изобилува со имагинација, просто неверојатно колку е имагинарен, а колку е сепак интересен и исто многу подробен во многу детали кога го опишува, од една обична градина до се она што е амбиент на сонот. И исто така, повеќе раскази, ама еден од расказите, например, на Милорад Павич, писмо, мислам, до списанието кое објавува, нели, соништа, раскази за соништа, и таму во тој расказ се зборува за тоа дека на група луѓе можат да бидат студенти или ученици, им се дава одредена приказна и врз основа на таа приказна тие треба да сонуваат. Приказната треба на свој начин да ја сонуваат и после тоа да раскажат како ја сонувале и како во филмот, нели, може да се запишува кој што сонил на таа приказна, и значи тоа се сонот се смета за еден вид обработка, да кажам, ониричка, еден вид литерарна или фикционална обработка на еден ист мотив. И сега, каде ќе се допрат тие обработки во сонот на таа приказна, е веќе следно прашање. Тоа се разбира, Павич во негов стил не го разработува, ама интересно е како пристап. И сега овде имаме една релативно мачна, бавна, тешка, длабока, чувствителна, со прикриена сензуалност, љубовна приказна меѓу еден возрасен човек кој што има, како што видовте, хендикеп, нели, здравствен, парализирана му е едната рака, и една млада жена која исто така има еден друг тип на хендикеп, Аспергова болест, еден благ тип на аутизам, која просто не умее, нели, вербално многу да комуницира со луѓето, а и воопшто, но се е сведено кај неа на тој необходен минимум, и за меѓу нив да дојде до, не само до востановување на, нели, некаква љубовна врска, туку воопшто за тие да доживеат преку сонот и преку тој контакт духовен катарза и психичка и телесна, за да се соочат со себе си и за да се преобразат во својот живот и да му дадат шанса на животот. Оти предпоследната сцена беше, нели, со девојката, а и со него, Марија и Ендре или Андре, беа критични, и тој по телефон и вели, јас умирам, нели, не можам без тебе вечерва, а таа направи обид за самоубиство. И сега, што се случува со самиот филм? Филмскиот јазик е рафиниран, промислен, мислам рационално, максимално пресметан, а сепак делува субтилно и богато.
Имаме средба со два типа на говорен, два типа на јазика. Јазикот на сонот е крајно поетичен во случајев. Не мора секогаш јазикот на сонот да биде поетичен, но сонот има свој тип на говор, своја семиотика, своји знаци и тој, нели, многу често го ослободува и го кажува она што ние во стварноста меѓу луѓето или пред самите себе си не го кажуваме и не го изговараме и така натаму. Значи, во случајов, овие соништа беа многу поетични и алегорични, затоа што пораката и комуникацијата се одвиваше преку сликата на Еленот и Срната. Тие се претворија во Елен и во Срна, значи тука има одредена митска визуелизација на мажот и на жената, и а таа митска, да кажеме, нивна ониричка трансформација или себе гледање, како да кажам, себе представување во сонот, како тие самите себе се представуваат, се доживуваат и сонуваат, веројатно се темели на некој уште постар архетип. И тука доаѓа архетипот на љубовта или архетипот на сенката, оти потиснатите чувства, кај нив емоции, се од икс причини на начин на живење, се другото лице на сенката, другото лице на се она што е кај нив несвесно, потиснато и до заборав. И тука покажувам самиот сон и неговиот јазик дека најинтимните слики во сонот на некој начин проектираат и дел од универзалните представи, искуства, слики, знаења, дел од колективната свест, односно од колективното несвесно поточно. Така што никогаш не можеме да кажеме дека чисто индивидуалното, личното, вклучително и најинтимниот свет наш и нашиот најинтимен најинтимна реч, да кажеме, каква што е сликата на сонот, дека нема врска со колективните искуства и со универзалните знаци, напротив. Тие некаде се сретнуваат и оттаму не можеме да зборуваме, нели, дури и кога се зборува за одредени социјално-културни ситуации, дека еве концептот на индивидуализмот е независен од концептот на колективизмот, односно може да се тие раздвојат тотално. Не, секогаш имаат одредени допирни точки и ако се почитува тоа, може би ќе се направи некаква хармонија. Ако не се почитува, тогаш доаѓа до поделени друштва и друштва, обштества кои се лишени или од светото, или од прагматичното. Нели? Во крајна линија пак не функционираат како успешна приказна. Значи, на почетокот сонот почнува, ја покажува воздржаноста, освен немоста, воздржаноста, студенилото, неумењето да се искажат чувства, неумењето да се комуницира со самиот себе си, особено девојката, нели, со собствената психа, една ограда, една преграда, бидејќи се случува во една зимска, нели, атмосфера, во еден амбиент зимски, но дури и во тоа студенило има одредена поетичност и нежност, и особено кога почна со снегулките, тоа зборуваше дека започнуваат, нели, на некој начин нежно, суптилно да се навестуваат чувствата на тие две личности или тие две индивидуи. После тоа започнавме да имаме некој ритам на појавување на Еленот и на Срната во шума, се раззеленува, после тоа тие почнуваат да се допираат, па го имате езерцето, водата, селата, таа символика, нели, на која почнува да ги сензуализира тие нивни чувства, па допирот со носот и така натаму и така натаму. Се на крај, додека не го видовме, нели, Еленот како трча забрзано и тоа така алудираше на одредена еротичност, и за на крај да видиме дека откако се случи тоа што требаше да се случи меѓу нив, така многу во еден процес на созревање кој што беше длабок и бавен, да конечно не сонуваат ништо,
односно да започнат да го, да го живеат својот живот. Интересно е дека колку што е поетичен, колку, ќе речеме, овој сон, овие нивни соништа, кои се надоврзуваат, нели, толку е груба стварноста во која што живеат, околината, касапницата, колењето на животните, крвта, сето тоа неслучајно е дадено како противтежа, како антитеза, како на, на, на сонот, вклучително и нивната состојба, нели, таква каква што е со, условно да кажам, деформитетите што ги имаат на еден или свој или друг начин, и околината која што го живее, нели, тој, тој живот, односно таа стварност во таква една околина, плюс Марија која е посветена апсолутно на секоја подробност, нели, до милиметри огромни волови, крави ги посматра толку прецизно што до милиметри забележува дали нешто е поголемо, помало, помасно или не, и така натаму ги чита знаците сите на, на, на лицето. Претерано е чиста, педантна, и секогаш вие знаете дека кога е, имате вишок на педантност, вишок на водење сметка за некои подробности или, или некој друг вишок, секогаш тие сигнализираат пак некаков неред. Значи, премногу ред подразбира неред, некој внатрешен хаос или некое внатрешно пореметување, некој недостаток, нели, некоја болка, некоја травма. И факт е дека филмот ја покажува таа травма се до моментот кога таа, нели, максимално се изрази со, со суицидалниот обид. Значи, имаме сони јаве, имаме сопоставување на, на поетичното со прагматичното, вулгарното, грубото, дури и агресивното, нели, оти сите тие сцени се и така жестоки, свирепи, а се сепак дел од стварноста, и имаме еден, едно бавно созревање на свеста за, за себе си и за потребата, нели, да се воспостави контакт со другиот и да дојде до, до нормален човечки контакт и врска, ама во исто време имаме, освен, освен тоа созревање, исто така и соочување со, со себе си, и имаме еден показ дека всушност сонот, ако му допуштиме да ни го Ако го примиме како некаков соговорник, како го читаме и го толкуваме кажаното од него, значи неговата порака, дека може да има исцелителска функција, дека има терапевтска функција. И колку што видовме, таа се уште, нели, како дете мало оди кај, кај детски психијатар на терапија, се уште се, се доживува на свој начин како дете и со низините игри, со, нели, имагинарните средби што та ги инсценираше за да може да разговара, оти имаше проблем да се искаже. Сето тоа, како да кажам, немаше до тој степен терапевтска моќ како што имаше моќ сонот. И кај едниот и кај другиот. Таков тип на соништа се неверојатни, и навистина нашава цивилизација денес смета дека ако дојде до до таква ситуација да двајца исти луѓе, двајца различни луѓе, речиси непознати, сонуваат еден ист сон, дека е тоа нереално, невозможно, ступидно и суеверно и така натаму и така натаму. Меѓутоа јас верувам дека постојат и такви ситуации, неслучајно уметноста се занимава со тоа, неслучајно големите луѓе го ги проучувале соништата, и во таа смисла сметам дека во право се и Јунг, и Рикер, и Жилбер Диран, и да не редам сега, оти не сакам да влегувам во теорија, сите оние умни луѓе, и Рене Жирар, кои што велат дека, дека од 19-тиот век до 20-тиот, па и денес особено, може би најмногу, на цивилизацијата, на човештвото му недостасува воопшто однос према светото, значи дека, дека цивилизацијата колку повеќе се лишува од смисла за, за нешто свето, за нешто сакрално, кое што може да биде врзано со хуманизмот, нели, да речеме,
и може да биде почит према ирационалното, према символичниот говор, према митот, према бајката и така натаму, дека се отуѓува од себе се и станува уште посуров и по агресивен. Дури, еве, со тоа и ќе завршам сега за сега во последниве денови, например, што читам и некои книги од еден од врвните офталмолози во светот, тоа е од Русија, Ернст Мулдашев. Истото, книга-интервју објавени во Белград, значи еден врвен офталмолог што воведува нова методологија од пред повеќе од 10 години, 15, нова методологија со алопланти, значи од, да кажеме, на некој начин мртво ткиво, па не знам како го ставаат во функција на живот ткиво и го уфрлуваат во окото и спасува милиони луѓе се спасени со нивни операции целиот тој институт државен на Русија, значи прогледуваат или ги лечат од слепило тотално или предконечно, како да кажам, или други проблеми со видот, е токму тој човек, да кажеме, кој што се занимава со толку екзактна професија, наука и иновативен пристап кон медицината во офталмологијата и така натаму, он вели сите негови истражувачки потфати, што ги прави на куширом светот, од Тибет до Крит, пирамидите и така натаму, тоа друга приказна, друг пат, може би сакала да зборувам за тоа, зашто тоа го чувствувам за близко, чисто духовно со мене. Значи, тој вели дека секогаш поаѓа од некои легенди, народни преданија, што ги кажуваат луѓето, кај што во некој крај, во некој нели, микроподрачија или традиција, култура, и дека секогаш наоѓаат нешто, после со научно ги докажуваат, ги испитуваат, ги проверуваат, не мора сето тоа да е вистина, но дека јазикот памти, дека народното предание памти одредени елементи кои подложни на анализа може да доведат и да подкрепат одредена теза научна или да доведат до одредено откритие. Поентата ми беше, нели, повторно, само да ја подсетам на тоа дека ништо во цивилизацијата не е за подценување, ни еден пат да се стигне до вистината, ни сонот, ни имагинарното, ни бајката, ни митот, напротив, се треба да се има предвид ако води кон некакво осознавање и кон некаква свест, па да не кажам и кон некаква виша свест, и сето тоа е конечно дел од она што е, што не чини да бидиме посебен род како човештво, малку продуховен, а не само строго прагматичен и бескрупулозно, како да кажам, рационален. Е, сега, аз би сакала така, бидејќи има многу тука што да се зборува, да имаме малку разговор. Благодарам. Дали некој би сакал да се вклучи со прашање, импресија, може би сумот, може да биде непосредно, како еден разговор, едно разменување на мислење и инспирација по тоа било на енергија. Сега добро. Филмот се викаше за телото и душата, така? Да. Унгарски, се не знам како така е преведено, не знам унгарски, а? Се задржавме главно на сонот, ама баш беше добро прикажано баш телото и душата, се дали тоа е нешто различно или едно, тоа останува на нас да го интерпретираме. Професорката или како е нарекувате, или катица, или академката, даде своје видување, своја интерпретација. Веројатно секој од нас има своја интерпретација на тоа што го видовме. Мене ми остави впечаток една сцена со ветрот. Ветрот и дрвата се нишаат, па и тоа може да биде некој дуализам меѓу видливото и невидливото, преку еве, ако дрвото е нешто видливо, в коренето, во земја, па ветрот е невидлив за сетилата, вака кога го гледаме на филм, нели, ама го приметуваме преку ефектот врз дрвата, како е душата и телото, ако се две различни работи, ако се, според мене, веројатно, тоа е нешто едно, единствено.
Ние главно збориме и вашата интерпретација, све тоа баш ментална, рационална, се обидуваме да го интерпретираме, а сосема различно како сме го доживеале. Тоа може и не може да го опишеме. Тоа може најдобро го прикажува и женскиот лик. Ево, она беше интелектуално многу способна и меморија имаше, сигурно беше врвна во својата професија. Меѓутоа за Нејзе беше веројатно голема тајна постоењето, едноставно што се случува во Нејзе. Или духовниот, пак го наречеме така, духовниот живот беше проблем за Нејзе. Се не го познаваше или одбиваше да го прифати. И мислам дека тоа е проблемот на цивилизацијата, тоа го поставив така опрашање, да денеска све сакаме рационално да објасниме и не, и одбиваме да ги читаме сите знаци кои што ни доаѓаат животни. Различни знаци постојат, не знам, различни. Ја не чувствувам дека случајно сме тука доени сите, значи сите сме дошле ради нешто и баш не верувам дека толку не влече ова некоја рационална мисла, пошто баш душата победила зашто сме тука. Сакаме некако нешто да споделиме. Еве секогаш лично ќе го поврзам. Значи лично е мојата одлука да дојам тука, гледав некој филм, па дали да стигнам на време, дали не стигнам, си викам по-комодно ми е дома да бидам, ама ќе отидам, сакам да отидам на тој филм или сакам да бидам меѓу луѓе да споделиме нешто. Значи тоа мислам дека било потребата на душата, ако може така да збориме. Односно пак некоја символика, моја интерпретација ќе дам околу дишењето, водењето, љубов, јас го спомнавте како љубов, па така. Ја ќе го сведам на некоја едноставна суштина на постоењето, а тоа е дишењето. Значи, кога трчаше и Еленот, окей, забрзано е дишењето. Исто при водењето, љубов беше како забрзано дишењето. Значи, само преку дишењето, ако ние сме свесни за нашето дишење во овој момент, сега додека збориме го слушаме, не сме само концентрирани што другиот прави да интерпретираме, ако во исто време сме свесни и за нашето дишење. И ако го поврзаме нашето дишење, ако ги наблюдуваме сите други сегменти од нашето постоење во овој момент, тогаш сме посвесни, можам да кажам, за овој момент што се случува. Така да, дишењето е тоа што не поврзува и со телото, и со душата, а понатаму умот е само дел кој што може да ни користи, а може и многу да не упропасти, нали? Да не зграпчи во одредени стравови, како што беше личноста во филмот, не и се живееше, понатаму тоа беше страв од умот. Дека нема зашто да живее и така натаму. Ова го загонеткав како некоја друга мисла, у друга насока може да идеме, мислам дека се бескрајни овие разговори. Само моје мислење да споделам со вас. Да, јас само кратко би кажала, бидејќи не го нагласив можеби тој аспект на односот тело-душа, што е истакнато, нели, во филмот, ама сметам дека душата на некој сонот е на некој начин проекција на душата, нели? А јавето и телото се на друг начин, нели, прикажани, со сите нивни свирепости, деформитети, блокади, инхибиции, табуи на кои што се изложени, поради кои што страдаат и така натаму, и така натаму. И затоа сонот е како некој посредник кој допушта, некој простор кој ни допушта послободно да се изразиме се она што го таиме пред себе си или што го блокираме, не сакаме да го искажеме, не можеме да го искажеме, не знаеме да го искажеме, во сонот слободно се искажува. И моето поимање, да кажеме, блиско до Јунг во однос на независноста на душата. Тој вели, душата е независен ентитет. И тоа е точно, меѓутоа, од друга страна, додека човекот е жив, додека, нели, се станува личност или се доживува индивидуација, израснува во една вистинска хармонична личност. Телото и душата се едно цело, се поврзани. И затоа секоја болка на телото или секој знак на телото е сигнал дека нешто се случува со душата и обратно, кога душата страда и телото страда. Тие се навистина една целина и мислам дека и
Режисерката во едно интервју за овој филм кажува, зборува за интерференцијата меѓу телото и душата, а сонот е само тој простор кој што, нели, меѓу простор меѓу телото и душата, кој што овозможува да се тие да се допрат некаде, да се исповедаат и да се спознаат. Но во мигот кога да кажеме телото веќе го завршува својот некој циклус, тогаш душата може би, нели, како еден друг тип на енергија, сепак е по-независна или продолжува да бара некои други свои домови. Но додека постои човекот, треба да ги посматраме како една целина и мислам дека тука, сега јас не сум психијатар, ама така, еве тука има некои што ги знам, што се упатени во тоа, дека симптоматиката и на душата по однос на телото, и на телото по однос на душата се една целина и не смеат да се подценуваат, напротив. Било ти интересен и можеме долго да зборуваме. Убаво се прикажани, повеќе аспекти на човекот, на стварноста и односот единка, стварност, живот, соништа. Ценам дека убаво се прикажани спротивности кај човекот. Бевме во можност да гледаме рационални искази и на едниот главен лик и на другиот. Постапки кои се несогласни со тие рационални изјави, особено драматични беа на последните сцени. Андре најавува, кажува дека е најдобро да прекинат, да не се гледаат, па после тоа и се јавува, после неколку часа и се јавува да каже дека не може без неа. А она, поради таа негова изјава, решува да се самоубие. И благодарејќи на тој повик телефонски, сепак тоа не се случува. Понатаму постои, слично како претходно, да постои едно двојство. Свесно, несвесно. Па двојство тело и душа. Освен тоа, парен во случајот на Марија, постои една голема инаква несогласност. Од една страна, не е точно некој што спомна тука дека таа е незрела. Таа е незрела во некој аспект. Меѓутоа, таа има изворедни способности. Видовте како таа убаво чита некој негови и толкува. Изворедно толкува и толкува и пречувствува неговите постапки. Значи, она има изворени способности, меѓутоа во тој емоционален, сексуален аспект е тотално незрела. И потребно е многу да почне да созрева. И тоа го прави она на погрешен начин, со гледање на порно филмови и слични. Мене ми се чини дека во овој филм е многу присутно она што не го спомнавме, а тоа е отуѓеността на човек. Од другите, што е примарно и потен, до некаде поврзано со таа отуѓеност, отуѓеност и од самиот себе, или од самата себе. Тоа е многу силно прикажано. Нема да се пуштам во јунгијанско толкување. Моите толкување малце поинакви се од твоите. Ама ќе дополнам само дека сонот има, не знам дали терапевска улога, истражувањето покажува дека таа улога и не е баш толку истакната, ама компензацијска да, на дополнувачка да. Па и поврзано со тоа укажува на можното, на потенцијалното, што е поврзано со сенката. По јунгијанската терминологија, сенката не е само негативното, туку и можното, потенцијалното. Сакам да завршам со тоа што
ми се допада филмот. Прв пат гледа филмот ова режисерка и ева остави нешто. Благодарам. Катица, има... Добро за професорката. Професорка сте извината? Да, окей. Так, окей. Добро, филмот много ми се допадна. Сакам да прашам за Оскар бил номиниран, рековте приеска? Да, умерски кандидат за Оскар и така. Да, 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 има зошто. Много съм фасцинирана, стварно. Сакам да кажам, премногу предходно на почеток спомнавте дека нели на спектар на аутизам со Аспергерс и после кажавте дека има нели има некои поведенија кои што нели кои што укажуваат на неред, немир и слично. Ако е во аутистички спектар, значи тоа се многу нормални поведенија. Тогаш нели би требало да бидат не само разбрани, затоа што ја не гледам воопшто како негативни, него воопшто прво го гледам капацитетот што го носи за мене, нели? Така, така ми доаѓа. Исто така спомнавте, тука малце лично бев тангирана, дека физички, нели, нормалниот физички контакт треба да дојде во одредено време, меѓу машко и женско. Мислам дека можеби вие го поставите како нешто што е норма, меѓутоа, јас мислам искрено дека он во филмот дури можеби никој не може да сватја, се бавам со овие работни, што психологија и така натаму. Така што он, у принцип, ја избрза не и за малку. И после затоа и она реагираше така, затоа што реално, меѓутоа, после он свати дека губи нешто, нели, свати нешто што дека му не достига, у ствари, дека изгуби, нели, дека му не достига, затоа се диси тоа што диси. И така што се несува до интелектот и до душата и така натаму, јас мислам дека конкретно, мислам, ви доживувам така, например, дека и вие, например, на сцена сега ако користите премногу интелектот, за пренесете некоја порака, додека можеби воопшто не сте ги доживеале до соништата и како и пораките на соништата, затоа што соништата се многу се пораки, како што и емотивното тело и менталното тело се пораки и тие го ја сочинуваат душата всушност, која што не е раздирливо телото, меѓутоа истовремено е. Затоа што умот има капацитет да ги подели и да ги доживе поделено тие аспекти од нас. Меѓутоа, да, значи, емотивното тело може да говори една работа, а интелектот може да зборува друго, меѓутоа и тоа сакам да спомнам, значи дека интелектот не, така ве доживувам дека многу интелектуално го имате ова анализирано, немам чувство дека ги имате доживеано навистина светови, значи астралните светови да речам, а баш кога сакам да кажам дека постојат средби кои што се дури на свесно ниво, значи каде што луѓе свесно, меѓутоа ти се толку суптилни што луѓе не зборат за тие работи. А тоа што треба голема свесност за да може воопшто да се препознае дека некој е способен за такво нешто, каде што се среќаваат во соништа, односно во астралните квантни светови. И така. Иначе фасцинирана сум, ви благодарам многу, супер. Добро, може би таков впечаток оставил пристапот, меѓутоа инаку не е точно, ме интересира, напротив. Напротив, целиот мој пристап е на пофалба, апотеоза на интуитивното, на невидливото, на дури и на мистичното и така натаму, на психичкото, на имагинарното, на митското. Филмот со својот јазик. Зборуваме за интелект и душе, така натаму и као туѓено, но ствари самиот пристап, самиот порака што бидаме да пратиме, исто така доаѓа само од чека да се докажам, да искористам нешто од интелектот, да го пренесам нели. Значи, секое толкување се служи со интелектуални средства и рационализира нешто што во уметноста е чисто интуитивно или естетично, тоа е нормално. Веќе е 9:30 часот, веќе наредниот филм треба да почне. Тука би сакала да се заблагодарам на академик Катица Ќилавкова.
неформално. Вечерва ќе имаме уште еден филм на програмата, тоа е грузискиот кандидат за Оскар 2019 година. За овој филм само сакав да напоменам нешто како е интересна мала синефилска белешка или нешто што можете да се го земете дома. Значи, двајцата карактери во филмот Марија, всушност актерката има добиена европска награда за најдобра актерка на европските филмски награди, а пак Ендре е всушност директор на издавачка куќа и тоа е воопшто не е ниту актер и ова му е првото актерско искуство на филмот. И би сакала да ви оставам со овие зборови на Ениди, та вели дека нашите соништа се она што ги прават луѓето надреални и магични. Се надам дека уживавте во оваа метафизичка љубовна приказна на Илдико Ениди и дека може би ќе останете со нас и на наме, а потоа и на филозофските медитации со Позгубов Триот. Благодарам и благодарам. Благодарам и мојот текст ќе го поставиме некаде на сајтот, ваши мој, па ќе го прочитат. Ви благодарам на сите. Благодарам.